Доколку активирате А1 Комбо или А1 Нет ТВ, освен интерактивен дигитален ресивер, бесплатно ќе добиете онлайн пристап за А1 Експлор ТВ интерактивна телевизија, која ќе можете да ја користите доколку инсталирате апликација на мобилни уреди или таблети, или пак преку лаптоп или персонален компјутер како веб сервис. Доколку сакате да ја користите апликацијата на телевизори со Android ТВ оперативен систем, како и на Smart ТВ телевизори, потребно е да имате активирано Smart Explore ТВ услуга или пак да користите А1 Android Box како дополнителен телевизиски приклучок. За тоа кои уреди се достапни за користење на А1 Explore ТВ апликацијата, погледнете ја нашата веб страница. За да можете да ја користите А1 Explore ТВ апликацијата на уреди како мобилен телефон или таблет, потребно е да ја инсталирате апликацијата. Внесете ги корисничкото име и лозинка кои ги добивте на СМС порака при склучување на корисничкиот договор со А1. Притиснете на копчето Логин. Ќе се појави екран каде можете да го промените јазикот на менито на апликацијата. Притиснете го копчето Continue. Ќе се појави екран со текст за добре дојде. Притиснете го копчето Продолжи. Ќе се појави екран каде системот ќе побара да го внесете главниот пин, со чија помош ќе можете да правите промени кои се сензитивни. На следниот екран прикажано е нивото на гледање содржина, кое фабрички е поставено на плус 18 години, што значи дека ќе можете да ја следите секоја содржина, освен содржината за возрасни која е секогаш заклучена. Наша препорака е да не правите промени на ова подесување. Притиснете го копчето Продолжи. Ќе се појави екран со текст за приватност и обработка на податоци. Притиснете го копчето Прифаќам. Ќе се појави почетниот екран на апликацијата. Со ова, апликацијата е подготвена за користење. Доколку сакате да ја користите А1 Explore ТВ апликацијата на телевизор со Android ТВ оперативен систем, одете на Google Play, пронајдете ја А1 Explore ТВ апликацијата и инсталирајте ја. Внесете ги корисничкото име и лозинка кои ги добивте по СМС порака при склучување на корисничкиот договор со А1. Ќе се појави менито за промена на јазик. Доколку сакате да го промените јазикот, притиснете на Change Selection. Во спротивно, притиснете Continue, односно Продолжи. Ќе се појави почетниот екран на апликацијата. Со ова, апликацијата е подготвена за користење. Доколку сакате да креирате сопствена листа на канали, наједноставно е тоа да го направите на лаптоп или таблет. Притиснете на копчето Повеќе и потоа притиснете Листа на канали. Притиснете Уреди, со што ќе влезете во менито Уреди, листа на канали. За да направите ваша листа на одбрани канали, притиснете го копчето Нова листа. Ќе се појави екран со листата на канали. Во горниот десен агол именувајте ја вашата листа на канали. За да додадете ТВ канали во вашата листа, притиснете на симболот плус пред секој канал. Доколку сакате да ја промените местоположбата на каналите, направете го тоа со притискање и држање на трите хоризонтални линии и повлечете нагоре или надолу. Доколку завршивте со подесување на вашата листа на канали, притиснете на стрелката горе лево и ќе се вратите во менито Уреди, листа на канали. Бидејќи сѐ уште сте во режим на подесување, доколку сакате, можете да додадете нова листа на канали или пак да избришете листа која вие сте ја направиле. Доколку завршивте со промени, притиснете на стрелката горе и ќе се вратите во менито Листа на канали. Одберете ја листата на канали која ја направивте да биде активна. Излезете од менито Листа на канали и притиснете ТВ распоред. Во горниот дел на екранот можете да ги менувате листите на канали. За да гледате програма, притиснете на каналот кој сакате да го гледате. Потребно е да знаете дека сите промени кои ги правите, без разлика дали е апликација или дигитален ресивер, истите ќе се манифестираат на сите платформи. Ви благодариме на вниманието.